Дојавте во новото издание на Лице и дела. Се ноѓаме овој пат во прекрасниот амбиент на гостилница кај Науме. Оние кои што досега го посетиле тој убав амбиент, овој убав амбиент, ќе кажат само убави зборови, а оние кои што не биле, топло ви препорачувам да дојдете и да се уверите во убавата атмосфера и во гостопримството кое што ви го нудат. Ова издание го посветуваме на една многу значајна личност за нас, македонците во Македонија и пошироко. Личност која што многу создала и многу оставила зад себе и се уште создава. Секој збор што ќе се каже е премалку затоа што неговиот лик и дело е навистина преголемо и му посакувам добре дојде во Лице и дела. И ви благодариме што разговараме во овој прекрасен амбиент на Наум Петрески. Добре дојдовте. Така, ви посакувам добре дојде уште наш и ви заблагодарувам за прифатената, за учеството во Лице и дела, за прифатената покана, со оглед тоа што вие моментално имате многу големи обврски. Дека секој има своја судбина и неа Господ му ја напиша. Но ке ми простиш мене, Господе, јас морам дур дишам да си допишам. Но ке ми простиш мене, Господе, јас морам дур да си допишам. Заљубив, заљубив, едни усми медени. Заљубив, заљубив, душа ги чувам сплетени. Заљубив, заљубив, едни думи најрежни. Заљубив, заљубив, сладки како бакле.
сплетени. Заљубив, заљубив, едни думи најнежни. Заљубив, заљубив, сладки како бакнежи. Заљубив, усни меде. Интересира да ми кажете за вашиот музички потпис некогаш и сега во однос на стилот, во однос на донесувањето на музиката, со оглед на тоа што вие до ден денес останавте еден од најспецифичните вокали музичари во Македонија, затоа што некако го следите трендот, промените, а останувате на традиционалното представување на музиката. Апсолутно. Од моето појавување, значи од кога почнав да се занимавам буквално со македонската народна музика, се десија многу промени. Промените мора да се следат, значи не смеш да останеш нормално конзервативен во тој поглед. Меѓутоа не смеш па и многу да се оддалечиш од нашата, од нашиот темел, би реков, нашата да. Македонска музика. Треба да се остане доследен, верен и многу предпазливо треба да се работи со македонската музика. Во последно време гледам дека има некои си прават некои покуси, забавњаци снимаат народна музика, нешто. Меѓутоа, колку е тоа добро, не знам. Ги измена и текстови, и музичките линии, што тоа не е добро. Сметате оној помодерниот израз кој што е некако поблизок на некои стилови кои што не се соодветни за нас? Не би рекол дека е помодерен. Не е ни помодерен, не е ни добар. Тој призвук е пред се лош за нашите генерации. Бидејќи децата како ќе ги усмериш, така ќе одат. Да. Сепак треба традицијата да се остави. Ако не, на ако не направиш некоја рамка на, на движење, таа рамка бргу ќе пропадне. Ќе се изгуби некако. Ќе се изгуби македонското, а тоа е најлошото што што може да ни се деси во музика. Затоа треба многу предпазливо работа со нашата музика, да не се прават такви излети, маневри, маневри и излети. За млади, на младите им е интересно, тоа бидејќи нешто како ново, али но не може да не се значи нарече традиционална музика. Да, не значи дека се што е ново е добро. Затоа што еве музиката е нешто што е склоп на повеќе работи, тука е јазикот, тука е традицијата. Така. И сега како ќе се постават тие работи, така понатаму тоа ќе одекнува во иднината и така ќе биде прифатено од страна на оние кои што ќе го дочекаат, тоа ќе го следат. Сепак треба да се разграничи помеѓу традиционалниот начин и нешто што е ново, некакви, да кажам, експерименти музички, кои може би понатаму би станале успешни, но не може од тоа да се извлечи нешто како традиција, која што веќе долго време, низ вековите, па до денес, тука ние се соочуваме со сето тоа. Да, се докажа, неколку песни ги преработа, значи, поп-пејачи, најголем успех имаше Тоше во тие преработки, да. Меѓутоа Тоше не се оддалечи ни милиметар од традиционално на кога се точно, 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 точно. Тоа е овие се понови наши колеги, би реков, мои колеги, одат на нешто помодарско, значи, помодарство сака да направат. Тоа трае еден месец, два и се губи тоа, како кратко, кратко. Тие песни што ги преработија, значи траат веќе со милениуми, би рекол. Да, да. И сега некој, некој му текнало чека ќе правам преработка. Тоа треба се забрани подитно. Значи не сме воопшто да се оддалечат од таа музичка рамка. Да. Не сме секој да се игра со нашата македонска музика. Да, токму така. Еве сега, ако го гледаме музичкиот израз низ призмата на денешницата, што е тоа пак што го бара публиката? Со што се соочувате вие од страна на публиката? Кога вие создавате и вие донесувате нешто ново, а од
Значи, се трудите и цврсто се држите за нашата традиција и како тако ве препознаваме. Па јас со 2002 година сум престанал од настапи по ресторани и такви работи. До тогаш ја следев воопшто балканската состојба. Значи, како ќе гледаш некоја нова песна, дали е српска, дали е босанска, црногорска, хрватска, од нашите простори. Балкан. Ќе поднаучевме некоја песничка, меѓутоа сега е некој тренд влезен, ќе слушнеш се, само македонско не. Жално, ама мислим и. Да. Некој ни ја наметнува таа политика, гледам се и на Макс ТВ, јас и он лично и Магента дова, бесплатни пинк телевизија. Да. Сепак тоа е некој вкус, меѓутоа треба да се познава она што е наш. Треба македонска музика пред се да се негува. Да. Предходно што беше и забраната, многу мислам јас дека многу лошо повлијае врз музиката, некако како да застава. Да, забраната не беше на место, тоа беше лична војна меѓу автори и Министерство за култура. Да. А од која најмногу штета имаше македонската музика и ние пеачите што немавме ништо со таа работа меѓу нив. Меѓутоа, тоа е тоа, Македонија е таква. Се соочуваме со секакви работи. Бубо Каров многу убаво кажа, вика, како дното, вика, може да постави врв. И ја зема чашата, ја преврти, еве, вика, сега... Многу едноставно. Дното е на врв. Многу едноставно, многу убаво кажа, значи. Толку е све испореметено да... Вредностите се изместени. Вредностите се изместени, така. Па и на светско ниво со тоа се соочуваме, нели, ете, се промовираат, се потенцираат некои вредности кои што не се ни вредности. Апсолутно. И ајде тоа што се потенцира, меѓутоа некако се наметнува да мораме сите да го прифатиме тоа, а не мора да се... Кај мене тоа веќе не поминува од... Кај многу мина. Меѓутоа некако многу тешко ни доаѓа да се изјасниме како да не ни се да не ни е дозволено да се изјасниме дека сепак традицијата без разлика во која сфера да е, дали во музиката или во животот, треба да остане. Се знае едно семејство кој го сочинува. Не може сега семејство да го сочинуваат двајца од ист пол. Ете тие се некои вредности кои што ни се наметнати. Секако, ете ние како уметници немаме ништо против некој нечиј начин на живење, така? Меѓутоа да не е наметнато. Како што ние почитуваме, дајте и од таа страна да бидеме испочитувани и да нема едноставно судири, да се знае на што, каде му е местот. Тоа е тоа. Кога настанува или се создава нова песна, дали вие тука влегувате со вашето искуство, со некакви сугестии, идеи, да, па сакате се нешто вака да изгледа или така во аранжманот, во композиција, или евентуално дали вие имате создадено ваш текст кој што сте го испеале? Дали вие некогаш сте напишале текст? Јас лично не сум напишал текст, меѓутоа сум давал многу идеи. Значи, од своето искуство, од 50 годишно би рекол, сум давал, значи, инструкции како треба се напиши текстот или музиката, како треба ова ми смета, ова не е добро, ова ќе го преправиш, текстот да се смени, или треба ваков призвук. Сум давал, значи, и вака ги припаѓаат вашите идеи или некако тешко им паѓа? Па, обично, авторите се малку потешки, да, меѓутоа, кога ќе видат упорност, нормално дека... Критериуми. На крајот на краиштата, јас сум тој што го правам побарување. Ако не ми се допаѓа... Му така, вие се представувате и никој од публиката нема да каже кој е тој композитор или кој е тој текстописец, туку сите го гледаат оно што ја донесува номерата. Так, авторите се величат преку добрите, добрите пејачи. Значи, ако не бев јас, ќе немаше многу автори тука, сум им помагал на многу да добијат име. И... Сметате ли вие дека една нумера, без разлика каква и да е, дали има преголема вредност или пак некоја стандардна, дека би станала хит или многу битна,
во одреден момент, доколку интерпретаторот е некој со харизма, многу квалитетен и може да ја донесе на вистина на многубав начин. Добриот пејач да е никаква песната ќе ја донеси до убаво светло. А лошиот пејач може да му даш како сакаш добра песна, тоа ќе ја умртви песната и толку. И исто е тоа и со авторите. Ако нема добар пејач, джабе може да пишат и музика, и текст, и аранжмани, не вреди тоа ништо. Јасно, без харизма и без душа. Без душа тоа ќе потрае малку време и толку е. Да. Затоа што денес се соочуваме со секакви примери на музичкава сцена и естрадава, кои што имаат преголема желба да го работат тоа, меѓутоа се трудат да го донесат, меѓутоа некако не им оди. Па има, така дојде времето, значи порано имаше некој мерило. Значи беше македонската телевизија, во македонската телевизија имаше луѓе што беа задолжени да... Компетентни, да не пуштаат шунт. Не смееше да помини шунтот. И тоа беше многу ригорозно да се влези во македонска телевизија, да се постани пејаш на мое време. А сега... јас како многу мало, да, конечно, секој не можеше да излезе пред камера. Сега е малку така, капиталистичко време. По-опуштено. Би рекол. Па не по-опуштено. За квалитетот е по-лошо се. Да. Затоа што многу неквалитетните ќе влезат со пари. Не е проблем да си купат песна. Па во студио и глас да се испегла. И... Да, сега со дигиталната технологија се прави. Меѓутоа, се тоа, пак ќе кажам, джабе... Повеќе на квантитет оди, а на квалитет... Ако не го фатиш микрофонот и да го отпееш тоа што си оснигува. Поживо, така, токму така. Веќе кога сме кај емоциите и донесувањето на нумерите. До сега, се што сте испеале, можете да го поврзите со ваши лични чувства и емоции, или пак некогаш се случило да испеете нешто што вам лично не ве засегнало, вие тоа не сте го почувствувале, меѓутоа сте го донесле, размислувајќи на некои други примери. Или сте размислувале на некои други примери? Како не, сум имал многу такви примери. Кога треба да изглумите емоции кои што не се ваши, а морате да го донесете? Емоциите не можеш да ги изглумиш, тоа мора да се внесеш во тој. Да. Тоа е како и добриот глумец, да, мора да влези внатре во психологијата на тој лик, за да го донеси верно, да го прикажи на своето лице, значи тој израз или... Тоа исто и со песната. Јас прво ја слушам подолго време. Значи ја доживувате? Мора да се доживе. Да се внесиш во карактерот на песната, во карактерот на личноста, за кого се работи, за моментот. Претежно пеам песни со љубовен карактер. Така да, тоа е нешто најтешко да се одглуми. Значи, љубовта е многу тешко да се одглуми. Тоа е толку искрена тема да мора вистина да го имаш почувствувано тој момент за да се донесе. Да се поседува тој икс фактор кај личноста, за да може да се донесе една тема, колку и да е болна, колку и да е тешка. Секако сите ние немаме исти идентични мислиства. Абсолютно. И тоа мораме да го донесеме на некаков начин. Не само карактер. Да бидеме убедливи. Многу е битно искуството, личното искуство, што си поминал на животот. Да. Мене ми е многу смешно кога ќе видам млад колега, значи 18-19 години, зборува за некоја долгорочна љубов и такви емоции, а не го искусил. Тоа е нормално дека не може да го произнесе, да го пренесе низ душата. Да. Значи, таа тага, таа љубов, таа радост, среќа, се се тоа особини што и вредности што мора да се доживеат, да се запознаат, па понатаму да се пренесат на они на слушателите. Еве да разјасниме и на гледачите, на оние кои што професионално се занимаваат со создавање на музика. Кога се создава една нова песна и кога се дава на оној кој што изведува, кој што треба всушност да ја изслуша и да ја донесе. Сметате ли дека
песната се вежба или песната се доживува, што се две различни категории. Или некој вика вежбај, а некој, значи, не го ни споменуваат она доживеја. Што е поважно? Многу е поважно да се доживее. Тоа, љубовта не можеш да ја вежбаш. Не е математика. Не, нема ни математика, ни физика, ни географија. Ни... Љубовта е вечна тема која ретко кој може да објасни. Значи, тоа е само што не бил заљубен и што нема емоции, ќе рече, љубов е нешто така, сакање. Да, веднаш ја категоризират љубов кон спротивниот пол или кон некоја личност, меѓутоа љубовта е... Љубовта е многу широка, широка, на... широка тема. Еве, јас со Виолета, например, отпеавме љубов голема. Љубов голема за Македонија. Да. Вечната тема на љубовта не е само љубов меѓу двајца. Тоа е обшта тема. Е, љубов... И многу комплексна. Многу комплексна, тоа можеме да зборуваме до 3-4 дена на оваа тема. И да нема крај. И да нема крај. Меѓутоа, во песните, во глобала, се работи секој пат за двајца. Верно влюбени. Па понатаму се случува да, или за некоја така историска тема. Или доживеана тема. Карактеристично за нашето поднебје, како некако еден борбен народ, што постојано го потенцираме тоа од историја, пак наваму. И ден денес, така, да. Така сме опишани, така. Па борбен, не би рекол дека сме многу борбени, јас би рекол пред се дека сме многу трпени. Затоа имаме, затоа имаме и во нашите македонски имиња трпе. А само во Македонија имаме трпе, да. Така. Или спасение, спасе. Така. Трпе, трпа. Трпение, да. Спасе. Сето и... тоа лечи корен, значи етимологијата е некаде во чувствата на оние кои што го доживуваат тоа. Се наоѓаат во таква ситуација. Во нашата бурна историја, последниве, би рекол, 200-300 години, имаме се и се што. Да. Поготово овие последниве 30 години. Најмногу се сконцентрирани да, сите работи, сите работи околу Македонија. Да. Околу нашите комши и околу нас. Да. Меѓутоа, мора да се издржи тоа. Тоа е секако... Сметате ли дека човечкиот аспект, значи да се биде човек треба да биде на прво место, а потоа веќе нормално ние природно се знае каде припаѓаме, од каде сме, тоа е сето јасно. Јас сум познал многу и политичари, и видни личности, имам и двајца Вујковци, доктори на науки, значи сме ги разговарале овие теми пошироки. Најголемата особина на еден човек е да биде човек. Да. Значи да не биде некој... Би е многу смешно кога ќе ми реше ти како звезда. Викам, јас прво не се осеќам како звезда. Македонија, Македонија е премала држава за да има толку звезди. Да. Така да... Овде секој со секој се познава во едно мало место. Ќе ме видат и на пазарче и ваму и таму си комуницирам нормално. Значи нема... Нема продавање сега величини кој е, што е, како е. Секој човек на свој начин специфичен. Си има свој подпис, си има своји гледишта и не би било интересно ако се сите како роботи па исти. Да, да, светот не би било интересен. Различноста го прави човекот. И тогаш е тоа интересно меѓу луѓето, значи запознавањето на карактерите, особините. Различни карактери. Што викаме ние, има хемија меѓу... Да, или нема. Или нема. Или не знаеме по која причина со некого го сакаме или не го сакаме. Апсолутно. Не би сам никој не го дознал, зашто тежина, е така, тежината, што се спекулира. Тежината доаѓа од самиот човек. Значи, колку е човек по специфичен, е по озаграден меѓу себе и меѓу луѓето. Да. Прво си прави ограда околу себе, па после не може никој да му пристапи. А јас сум непосреден секој пат, отворен. Да. Така да можеш да ме видиш денеска со на риболов, утре на лов, задутре во дипломатски хор некаде.
кај што треба се представува, значи сум отворил толку амбасади низ Европа и низ светот наших македонски. Сум пеел и во опера Хаос, сум пеел и во кафана, значи. Не, тоа не е ништо битно. Битно е како да останеш нормален во нашата ситуација. На крајот на денот ми е... Кога ќе се симне се... На љубаво, кога ќе си појдам дома, кога се гушнам со син ми, и си гледаме телевизија. Тоа ви исполнува. Тоа е најбитниот момент. Еден наш пријател, ваш, исто така, многу непосреден човек, многу добар човек, Гаро Таритјан, каже дека терминот звезда е донесен од Холивуд за понатаму, ете јас така го интерпретирам, тој муабет за едноставно оние кои што се поставени на место да бидат битни, да ги малтретираат на некаков перфиден начин, оние кои што ги обожаваат, а тоа абсолютно не треба да се случува. Некако кај помладите генерации тој термин звезда навлегува многу лесно, го пропуштаат многу лесно, без да размислат дека тоа има превисока цена на крајот. Но кога сме веќе кај терминот звезда и како вие се чувствувате, нешто вие споменавте, меѓутоа сакам така малку подлабоко да навлезам во таа тема, со оглед на тоа што во месец април, чинам на крајот, имавте прес, непосредно пред вашиот концерт. И на тој прес беа новинари, беа лица од водителството, вашата сопруга беше госпоѓа Виолета Томовска и сите кажа премногу убави зборови за вас, но вистините, затоа што ние сите како македонци имаме чест тоа да го знаеме и да го почувствуваме. Ne dođe do mene.
такви моменти кога јавно некој пред камера го зборува тоа за вас, со оглед на тоа што сте вие скромна личност, тоа што пред се останува на тоа да се биде човек, а понатаму по-национално да се извршат врските кои што е виталетот кој што ги одбогадите. Па, секако, чувството е незаменливо, бидејќи јас сум пораснал со тие песни на Виолета Томовска, на Бадев, на Кирил Манчевски ми беше најголемиот идол и многу ми е жал што лично не успеав барем еднаш да го стегнам рака. Ги ценам неговите дела, со неговата музика израснав. И Виолета стално ми кажуваше за каков, ја прашував каков беше како човек, како личност, како ми објаснуваше дека едноставно не може таков глас да е лош човек. Тоа Господ кога го дарувал со тој глас, го дарувал и со една ширина, една добрина. Тие се тоа иде во пакет со со душата, тоа многу мека душа. И за жал на 39 години почина. Многу млад. Но видете, многу млад, но оставил многу. За тоа време поготово кога се снимало на плочи и се патовало до Белград за да се снима. Да. Апсолутно условите биле претешки. Претешки, сигурно. Немало како сега движење. Све било под контрола на државата, на притисоци, јаки... Да, различни организации, па тајни, па јавни. Да. И нели? Сепак остави една историја позади себе од типот на... Смислам, нема кој не го знае. Мијачките песни. И кога јас постанав некој фактор, значи на наша естрада, првата работа што ја направив во македонската телевизија, побарав, кога снимив Ајде Слънце, зајде меѓу две планини, побарав една екипа да ми дозволат да појдеме да снимаме во неговото родно село во Броштица. И да, таа песна ја отпеав на темелите на неговата куќа, за жал срушена до темел. Ама од тоа место се гледа точно како Слънцето се губи меѓу две планини. Значи, тоа е интересната работа. Ајде Слънце, зајде меѓу две планини. Точно го гледаш како зајдува меѓу две планини. Ете, вика, сега видов и од каде е песната. Прекрасно. Стекнаф да се види, да се доживе и да се спати. Да, истекнаф и таму и нови пријатели. Тогаш прв пат појдам во Брошница да видам каде е. Многу прекрасни луѓе. Се гледа дека се душевен народ. Многу се цени македонската музика. Дури има околу 40 фамилии од тоа село живеат во Истанбул. Па има повик неколку пати пеев таму. Луѓето се прекрасни и сакаат исклучително македонска музика. Значи јас сум многу изненаден бидејќи сум по потекло од едно село Лабуништа, тоа е Дримковско село. Македонските муслимани од моето село се чиста супротност со македонците со исламска вероисповест од селото Брошница. Нема никаква допирна точка. Тоа е малку чудно. Ќе речиш на 30-40 километри е, меѓутоа... Како да немало никаква комуникација? Никаква комуникација. Брошница се фантастични луѓе. За жал, еден многу млад мој пријател почина пред известно време. Добро пееше. Јас му помогнав, значи, да стапи во контакт со Милан Завков, со Борче, му напиша неколку песни. Екрем Зенуловски, ќе го споменам секој год. За жал, на 40 години тој не напушти. Меѓутоа, еве, споменот останува доживотно. Да. И убавите моменти никој не може да ги избриши. Так.
Кога сме веќе споменавме и за концертот кој што беше. Во репертуарот како се одлучивте што да влезе од постарите номери, а од дали најновите пак сите беа? Па имавме како е ни промоција да направите вака препуширана. Имавме една тешка задача, зашто имам позади себе стварно многу песни и сега да. И на почетокот ти кажа, викам, ако почнеме да ги редиме сите мои песни, ќе треба да трае до од сабота до вторник, од прилика. Колку песни имате вие сега? Многу имам, многу. И преку 300 песни до сега. Секоја чест. И затоа направив неколку сплетови, само по строфа и рефрен. И поврзував по 3-4 песни, за да се слушнат, барем дека се отпејани по еден рефрен. И концертот и така траеше 3 сати. Ама беше многу интересно и тоа ми помина многу брзо времето. Кога завршив со концертот, слегував долу и викам колку е сатот, јас мислам дека некаде околу 10-11. Гледам 12 и нешто неверојатно. Колку време викам помина, не верувам. Многу ви многу брзо. Него почувствувавте времето. Него почувствува времето како лети. Тука веќе би сакала да ми кажете што стигна од страна на публиката кон вас во текот на концертот, поради тоа што еве вие кажувате дека не сте осетиле дека поминало толку многу време, а сте останале на сцена. Каква беше реакцијата? Реакцијата беше неверојатна. Значи, јас оволку публика сум немал до сега. Од почетоците имав не една универзална сала што собираше 1400-500 гости. Во еден ден направив два концерти тогаш, ради што беше големо побарувањето, тоа е 93-та, мислам. Так. И овој вториот момент, поголема сала, со нови моменти, малку помодерно направен концерт, со тие светлосни ефекти, со пиротехника, со голем оркестар. Значи имаше културно-метничко друштво, мои гости, значи имав од Бугарија, имав гости и од Македонија, тука. Требаше да ми дојди од Србија нашата колешка Мерима Јегомир, меѓутоа ради итно патување за Москва, мислам дека отиде нешто околу здравството беше здравствено. Мораше да замери, се случуваат и такви работи. Да беше во добра кондиција и малку поблад и Чико, јас си го викам Чико Цуне, Чичко Цуне, Гојко и Чедоеше сигурно. Да. Меѓутоа, веќе во години е, така да не може да го поднеси тој напорен пат е се уште. Белград, Скопје, не е лесен. Токму така. Кажете ми за соработката со сопругата Зоица Лазова. Знаеме дека имате некои заеднички номери, меѓутоа, кога немате заеднички номери, дали таа пристапува со некакви совети, идеи, како да биде, дали вие навлегувате во нејзин домен, во нејзината работа? Како не? Зато се вика... Исто керката, тоа што исто... Во уметничкиот живот, секоја сугестија, добронамерна, е се на позитивно. Дури ако осетиш дека е можеби и негативна критиката, мора да се соочиш со фактот дека нема ништо идеално. Ќе се помени уште еднаш таа тематика, ќе се увидат грешките. Да. Често пати била во право да... Значи, Зуица си е пред се професор по хармоника. Има добро чувство за музика. И се надополнуваме еден со друг. Така да... Секој пат не е лесно, меѓутоа и музиката не е лесна, како што мислат сите. Да, да. Значи, да се донеси... Секако. Да се донеси на
на сцена нешто ново, да се направи, да се избориш за тоа, да ги си покажиш емоциите, тоа. Да. Не е лесна, не е лесна нашата работа. Така. Често се дешавало да се излези болен на сцена. Или во Австралија, например, кога бевме заедно, бевме со Зуица, доживеав татко ми почина. Во петокот го закопа во, на 9 јануари, на, баш на Свети Стефана, татко ми се викаше Стефан. Тој може најинтересниот момент во, во мојот живот и најтежот. Јас пеев на концерт. Едноставно, ето, обврските некогаш... Нема, народот не смеш да го... да го измамиш, едноставно. И не можеш и не смеш. Фактори... Некои, некои успеале да ги прелажат на моменти, меѓутоа, кога ќе дознаат кој што и како е, после се губи одма интегритетот. И довербата, и она што сте го градили, едноставно шоу бизнисот не простува некои работи, тоа е многу тешко и е тешко за издржување. Јас разбирам, треба многу откажување од се и се што, меѓутоа, за... Одрекување. Кажете ми за, за соработката со Туше, што едно време, па и до ден денес, некако многу атрактивно, многу интересно, со оглед на тоа што, еве, ние, за жал, го изгубивме таква прекрасна личност и огромен талент. Сметам дека тоа никогаш нема да се заборави, дека сите ќе жалиме долго бесконечно за, за она што сме го изгубиле. Како дојде до соработката? Како вие се договоривте да интерпретирате нумерот и дали имавте во план и понатаму да продолжите со некаква соработка со оглед на тоа што и вие имате и соработки со лица од забавната сцена како што е и од Цепано. Да, со, со Джоко Танески имаме исто многу во песна. Да. А дуетските песни секој пат се многу комплицирани доколку се различни личности. Меѓутоа, една добра особина да, да ја делиме и тоа е веќе подруга приказува. Значи, тоа е тој флуид што е меѓу, меѓу луѓето. Или си одговараш, или не одговараш. Значи. Да. Нема соработка... Тоа што не можеме да го објасним велико. Да. Нема соработка, ако нема барем приближно слично чувство. Да. И емотивността е многу битна работа. Јас си имам гордено, значи, како мало дете, тие 90-ти години, кога, кога се приближив до величините како Виолета Томаска, Јонче Христовски, Дедо Асо Сариевски, Есмаре Джепова, не можев ни да предпоставам, значи, 6-7 години наназад, не можев ни да предпоставам дека некој пат ќе застанеме заедно да пееме. А доживеав сите да ми дојдат и дома во Струга. И јас сум бил кај нив дома и сме имале дружење пред се. Да. Дружењето е нешто со такви личности многу убаво. Да. Во секој време ќе научиш по нешто ново. Како и секој жив човек. Значи човекот учи дури е жив. Да. Така да, еве и секој ден ќе научам по нешто ново. И тоа го прави животот у ствари интересен. Секако, секако. Што ќе биде следно на музички плане? Со оглед на тоа што веќе сте и захатени со во областта на угостителството. И се најдеме тука во овој амбиент, скоро што веќе имате вие оваа гостилница. Што е следно и што е поттикна, пак од друга страна, пак да навлезете во водите на угостителството? Па, кај мене традицијата на угостителство е многу голема, уште од прадедо ми. Петар Петрески, значи, отишол во 913 година во Белград и прадедо ми отворил првата гостилница во Белград. Да. Уште тоа време. Дедо ми Наум Петрески е роден во 21 година во Белград, а татко ми па е роден 41 во, во Крагујевац. После отвориле и во Крагујевац имале исто.
Znači, ta relacija Belgrad-Kragujevac bila sekoj pat ugostiteljska. I... Duri... 42. godina koja bilo strelanjata vo Kragujevac, dedo mi je zemen со делот келнерите и е стрелан тал, прадедо ми, да, во Крагујевац. Страшно. Дедо ми Наум Петрески излечен со куршум во Зглобот и тогаш се вратиле во родното село Моја Лабуништа. Значи, од таа мака, воена мака. Да, да, да. Несреќа и... Така е. Татко ми бил едногодишно бебе, го скриле во некоја фиока. Иначе ги собирале и децата, тогаш да. Германците ги да, да, да. Интернирале одмах за Берлин. Да, не, во, ги земале децата за да ги спремат да бидат ариевци, да. Да ги направат германци, како јаничари што правиле турци. Да, да, да. И татко ми бил сокриен. Среќа што бил мирен. Така да... Што се вика имало Господ да... Да се случи... Преживеале, се вратиле во Лабуништо, продолжиле со живот. Татко ми постана професор, значи излучи факултет. Мајка ми исто оделенски наставнике, во пензија сега. Татко ми, како што кажав, преска почина. Меѓутоа беше добар песнопоес. И факторот меѓу да се запознаат мајка ми и татко ми беше точно музиката. Интересно. Да, мајка ми била 6-то или 7-то оделение, тако ли, 7-то, 8-то, така, кога ги споиле да пеат заедно на приредба. Интересно. И музиката ги сближила така да беа нераздвоени до, до смртта, така. Што би сте рекли? Што ве прави среќен, а што ви го расипува расположението оделишница? Каква е, таква е? Среќен. Среќен ме прават секојдневните контакти со луѓе. Претежно околу мене имам круг на пријатели што се 90% позитивни личности. Така. Инаку не би ни отворал гостилница ако немам такви луѓе околу себе. Се виде и по синочешното отварање, значи тоа беше до раните утрински часови, музика, дружење. Денеска сме малку така ко деконцентрирани, меѓутоа еве продолжуваме со секојдневните обврски. Нормално, работните обврски, сепак таков и животот мора да Се привикнеме на се. Да се откажеме. Едноставно отворив гостилница за да има едно движење, да има една приказка врзана за овој начин на живот, мој живот е боемскиот живот. Така да ми беа сношти доста боеми од мојата приказка како Нино Велишковски, Благоја Чорески, беше Гоце Тодоровски. Беше мама Бејби Весна, Игор Джамбазов, имаше доста личности, не ни разбраја, зашто немав некоја класично голема објава, да. Дека ќе отворам нешто, затоа што сепак е малечко место за да ги соберам, така, да ги соберам сите луѓе, ќе треба да го изнајмам холидин. Да прославите. Така. Кој е вашето животно мото и што ви порачаме за крај на гледачите? Моето животно мото е секој пат насмејан и напред, никако назад. Значи, секој пат треба да го гледаме животот и далечината, да гледаме малку подалеку од себе си. И упорност. Упорност на секој пат се исплаќа. Наум, јас благодарам уште една што ја прифативте поканата и покрај огромните обврски кои што имате. И се благодарам и вам. Се најдобро и во наредна прилика повторно како се поразговараме. Во секој време. Еве, овде е отворено секој пат. Благодарам уште.
Благодарам и вам што секоја сабота останувате со нас, со Лице и дела и со одржувањето на ТВ Сонце. Продолжите да не следите. Се надевам дека останувам и понатаму интересни и полни со нови информации кои што секако ви интересираат и посакувам се најдобро и довидување до наредната средба.